Се која активност која е во интерес на децата и млади со цистична фиброза заслужува и почити внимание. Овој денешен настан е всушност една од тие можности по иницијатива Хуманитарен концерт, по иницијатива на локалната самоуправа, да се подигне гласот, да се биде гласен, да се биде во интерес на пациентите со цистична фиброза. А ова се случува во пресред на одбележувањето на Европскиот ден за цистична фиброза 21. ноември и секако има своја символика. Ваквите активности зошто се потребни? Потребни се бидејќи се важни за подигање на свеста и поддршката за пациентите со цистична фиброза, главно деца и млади со цистична фиброза во нашата држава, и представува воедно можност, почнувајќи од едно индивидуално ниво, од семејствата, од градинките, од училиштата, од локалната средина каде што живеат семејствата и пациентите, и до пошироката заедница, перманентно да се подсетува дека цистичната фиброза треба да биде заедничка битка. Што значи тоа заедничка битка? Битка за унапредување на третманот и лекувањето, за обезбедување центар за цистична фиброза, за тоа значи еден пристап до модулаторната терапија и пристап до сите потребни лекови, што е во согласност со современите и европски протоколи. Македонската јавност знае дека само 12 пациенти во моментот го примаат тој лек, и неговата ефикасност не значи ништо за оние пациенти и за оние семејства кои не го примаат лекот. Борбата е заедничка, останува иста, трикавта за сите, лек за сите, тоа е на крај и основно човеково право. Асоциацијата има информација дека околу 140 на пациенти на ниво на држава се афектирани од цистична фиброза. Тие се од најмала возраст и најстариот пациент има некаде 40 години. Од Прилеп највозрастниот пациент е со 32 годишна возраст, а најмалиот не можам да ви кажам точно во моментот, веројатно ги регистрира клиниката за детски болести. Во Прилеп во моментот се двајца пациенти, 13 годишно девојче и 32 годишна жена. Што е најитно да се направи? Најитно е да се подига јавната свест во смисла дека лекот им припаѓа на сите. Лекот треба да го добијат сите, особено кога има лек и тој треба да биде достапен за сите. Зошто некој кој го прима лекот, знаете како, јас како родител ќе ви кажам, не може еден родител да спие мирно ако другите страдаат. Лекот им е потребен на сите, лекот им припаѓа на сите. А во другите држави како е решено? Во другите држави, главно од обкружувањето, Црна Гора е еден од најпозитивните примери, каде се опфатени сите пациенти со цистична фиброза. Тоа всушност и самата асоциација го истакнува во повеќе наврати, дека треба да се следат такви позитивни примери, дека треба да се биде гласен, да се биде хуман, да се почитуваат основните човекови права, во момент кога постои лек и тој лек е чудотворен и им користи на сите, а тоа значи ќе и користи на локалната заедница, ќе и користи на државата. Го има во моментот? Го има за 12 пациенти и тоа е интервентно до крајот на оваа година. Значи апсолутно да им се помогне на луѓето со цистична фиброза и сите лекови да се стават на позитивната листа и да се набават пред се. И да се зголеми свеста дека треба најитно да се донесат лековите. Од денес започнуваме со почеток на трите дена по повод 3. ноември, денот на ослободувањето на градот Прилеп, со еден концерт на нашата прилепска рок група The House, каде што во хуманитарен концерт наменет за лицата со болни од цистична фиброза, каде што граѓаните ќе уживаат баш тука во центарот на градот. Програмата продолжува и во вечерните часови со манифестирање на играорците од културно-уметничкото друштво Мирче Ацев Прилеп. Со тоа го значуваме навистина овај прекрасен момент кој што оваа недела ќе одекне преубаво во нашиот град. Добар ден, исклучително сум горд што еве сега имам и прилика и да ја дам ова изјава, меѓутоа и за овде, за локацијата, за местото и за настанот кој што еве се случува. Прилеп од секогаш знаел да ги поддржи оние на кои што му е
најпотребен, затоа и нашето мото оваа година е дека бил и борец, и херој, сега и хуманитарец, така и се однесуваме, така и ја почнуваме оваа прослава по повод ослободувањето на град Прилеп 3 ноември. И еве, точно со според мене најпозитивниот настан, би сакал прво да почнам со да им изразам благодарност на присутните од асоцијацијата на болни со цистична фиброза. Се случи и уште еден многу попозитивен настан, една општествено одговорна компанија од нашиот град донира два апарати кои што им се неопходно потребни на овие деца од 4 семејства заради лошите услови за третман. Две се исели од Македонија, останаа само две семејства, токму тие се присутни овде и во моментов додека ја давам изјавата и им сум бескрајно благодарен што изразија мотив да соработуваме и ние како општина Прилеп и како совет на општина Прилеп да дадеме некој придонес кон подобрување на состојбата на нивните деца во која што се најдуваат. Очигледно е дека системски не е решен проблемот, се поткрива прашањето, меѓутоа сметаме дека со едни вакви акции хуманитарни дека навистина ќе разбудиме свеста кај оние кои ги носат одлуките и конечно за овие лица некаде околу 140 на колку што се во рамки на нашата држава да го набават најпотребниот лек и овие лица да почнат нормално да живеат. Спомнав општествено одговорна компанија која што се одговори на нашиот повик, ги донира овие инхалатори за овие две деца во градот. Сметам дека треба јавно да им се заблагодариме, таа е компанијата Мермерен комбинат и генералниот директор кој што е исто тука го дава поддршка на овој настан и верувам дека ќе имаме три идеални денови за на прослава на 3 ноември. Сакаш да си слободен, слободен.